Нека завладее стравот со 19.6. на CineStar TV премиер 1. Фалениот режисер Ари Астер ви приредува вечер на хорори. Филмови што ја смрзнуваат крвта во вените. Don't you ever raise your voice at me! I am your mother! Please, stop! Make it stop! Make it stop! Нека завладее стравот со Наследно зло 1 и Фестивал на стравот на CineStar TV премиер 1.